Ви благодарам што сте на програмата на Алфа телевизија. Да, голем број од граѓаните, верувам дека и од оние кои што во моментот не гледаат, се соочуваат со проблемот алергија. Пролетните алергии стануваат се почести кај пошироката популација, како што ви најавивме од рано наутро. Денеска со докторката Камилија Бушлетик од клиничкиот центар Аџи Бадем Систина ќе зборуваме токму на оваа тема. Добро утро, докторке. Добро утро. Да, ние така ја поставивме темата симптомите на COVID-19 и симптомите на алергиите се слични, исти, па во продолжение со ваша помош ќе направиме разлика за да им помогнеме на нашите гледачи. Ќе ни помогнете. И така, прво денеска е убав сончев ден, значи пролетта ми се врати назад. Ама некако од Забајла ја носталгично бев заради тоа што кога минатите пролети зборувавме за љубов во воздухот, а сега во воздухот имаме повеќе вируси, значи загадување, алергени, а се помал се љубов. Што можеби во цело време не ни одговара на сите нас. Во паралелно во овој период сега имаме две пандемии, значи поактуелна е секако пандемијата на COVID, но многу веќе последниве 10 години јасно е дека имаме и пандемии на алергиски заболувања. Оно што е малце проблематично е што некои од симптомите на COVID и на алергијата се поклопуваат, па може да направи забуна кај пациентите и да внесе еден дополнителен страв. Преца еден пациент со алергија може да има кашлица, сува исто како и пациент со COVID, да му тече носот и да му биде затнат исто како и COVID, а кога имаме потешки облици на алергија, пациентот може да има чувство и на стегање во градите, дури и на чувство на изгубен мирис и вкус. Значи, ова се симптоми кои што комплетно се препокриваат на двете заболувања. За да малце ја релаксираме публиката, да кажам дека ако пациентот има COVID, овие симптоми ќе бидат константни, значи нема да варираат во зависност од тоа дали пациентот се наоѓа дома или надвор. Ако се работи за алергија, нормално дека симптомите ќе бидат поинтензивни надвор кога доаѓа во контактот со алергенот, за разлика од COVID кога тоа ќе биде исто постојано. И друга работа, обично пациентот има вакви симптоми неколку години уназад и тие обично се, ако се работи за сезонска алергија, ова пролетна, се повторуваат во пролетните месеци. Но она што е битно, за да не се пропусти нешто, значи и за да биде пациентот сигурен, е да се јави кај лекар за да се направат дополнителни тестови, за да знае точно што му се случува. Да, и секако нели на своја рака да не донесува никако одлуки. Знаеме пошироката јавност знае дека нели најголем пролетен алерген е поленот, но кои се останатите? Не бе слушна вториот дел, значи кои се останатите најголем, кои се други кои што може? Да, кои се останатите пролетни алергени со кои што можеме да се соочиме? Така, значи поленот е почест во овие месеци и тоа сега е на крај веќе сезоната на полено дрва, но ни започнува поленот древа. Но бидејќи овој поленски алергии се сезонски, но не може да се занимарат алергиите кои што се во тек на целата година, значи тука е и нуглата, тука са и домашната прашина, пред се паразитите, дерматофагидите, како и алергиите на домашни мелиничиња. Во овој период во пролета исто така се зголемени инцидентите на угоди, значи од инсекти, алергиски реакции и сите оние други алергии кои што одат од храна, лекови, значи кои што се во тек на целата година. Но точно е дека најдоминантни се сега поленските алергии, кои што доведуваат и до влошување на алергиите кои што се во тек на целата година пред се на алергијата на домашна прашина. Така. Докторке, ќе ни кажете ли како најчесто настанува една алергија? Постојат ли некакви конкретни причинители за еден човек да стане алергичен на нешто? Па ниедна работа не оди предизвикана само од еден фактор, секако дека гените си имаат своје значење.
Меѓутоа, ако имате гени без да тоа биде индицирано, предизвикано, индицирано од услови од надворешна средина, можеби и нема да се развие алергијата. Проблем е што денеска толку многу алергијата има замав голем, да ние во наредни 50 до 100 години тешко и дека ќе најдеме човек кој што нема да има алергија. И тогаш познато е дека ако еден родител е алергичен, дека можноста да неговото дете има алергија е негде околу 40%, но ако двата родитела се алергични, тогаш веројатноста е 90%. Сега, бидејќи ќе имаме ние толку многу алергија, сега секој пети, па се збори и четврти жител веќе во светот има некоја алергиска манифестација, тешко и ќе биде да најдете партнер, например, кој што нема да има алергија, така да гените нема да бидат присутни. По однос на надворешната средина, проблемот е што се поголемо внимание се посветува на аерозагадувањето, кај еден од основните фактори кои што може да, ако ги имате гените, ги откочи, за да почне да станува алергијата, манифестна. Друго, концентрацијата, еве па збориме за полените, исто така е многу битна. Значајно е што јадеме, значајно е колку користиме антибиотици, значајен е начинот на кој што сме дошле на овој свет, дали сме дошле со царски рез или со спонтан пороѓај, бидејќи спонтаниот пороѓај дава можност да дел од бактериите кои се во мајчините гениталии се пренесат на детето и морам да кажам дека тие бактерии кои што ги населуваат во овие првични месеци и години нашата кожа, дишните патишта, пред се оние кои што се во дигестивниот тракт, се најбитните учители на нашиот имунолошки систем да се справи не само со алергија, не само со инфекција, него да не штитат и од алергија. Друго има и многу интересни работи, например, битно е исто така како се хранела мајката за време на бременоста, дали била пушач или не била пушач. Интересно е што овие работи можат да се пренесат и до повеќе од 3 генерации преку епигени, кои што се викаат епигени, кои ги контролираат овие генови кои што се одговорни за алергија, а тие епигени се подложни на промени и влијанија од надворешната средина. И самиот тој процес на алергија не е воопшто едноставен. Понатаму имаме дали сме растеле во една стерилна средина, една хигиенска терапија, каде живееме на село или во град. Обично исто така превише стерилни хигиенски услови ствараат исто така една зголемена можност да во текот на животот добиеме алергија. За ова има многу што да се зборува, доста е комплексно, но фактот е дека во овој момент ние ги имаме сите фактори кои што го зголемуваат ризикот да ние добиеме алергија. Ивана, вистина, во иднина можеби да ја опфатиме оваа тема како една и единствена тема. Јас на многу работи во моментов дознав што не сум ги знаела колку може да влијаат за да станеме алергични. Буквално од самото раѓање до целото обкружување можеме некогаш подетално да зборуваме и на оваа тема. И сега следното нешто што би ве прашала е за оние кои што веќе имаат констатирано дека се алергични, се соочуваат со тоа, живеат со тоа. На кој начин можат да се ја влошат состојбата, односно на кој начин да не се ја влошат состојбата? Што е она што не треба да го направиме за да не ја влошиме состојбата доколку веќе сме констатирале дека сме алергични на нешто? Сега, прво да ми кажете за што ве интересира за поленските алергии, пошто едно е за поленските, друго е за храна. Ако збориме сега за пролетните алергии, за поленот, тоа е да поленот е во највисоки концентрации кога има надвор сонце. И затоа е препорака, ако знаете дека сте алергични на полен, во периодот кога е тој полен надвор во воздухот, да се редуцира престојот надвор, да особено во часовите додека има сонце, може да излезете подосна или кога е ноќ. Кога веќе престојувате надвор, убаво, зависно од која симптоматологија имате, ако имате проблем со очите,
например да носите наочари, да ставите капа, да телото, ако некој имаат кожни реакции заради поленска алергија, да биде покриено со облека. Кога ќе се вратите дома, да одма се истуширате и да ја соблечете облеката и по можност да ја изперете. Друго, да, значи, ако е висока концентрацијата, ете тоа треба да ја пратите фактички концентрацијата на полените во воздухот, заради тоа што од тоа ќе зависи интензитетот на симптомите. Да се вклучуваат еркондишни за дома, затоа што колку и да ги затвориме прозорите, сепак поленот влегува внатре и дома, да се користат филтри, да се користат еркондишни, а овие понови еркондишни имаат сите поленски филтри. Исто важи и за автомобилите, значи да кога возите почесто поменувате филтерот за полен и да и овие поленски филтри подобро се одржаваат во домашните услови. Друга препорака се можеби некој смета банални овие препораки, но да не ги сушите листата надвор. Заради тоа, кога ги сушите, поленот ќе се залепи и вие облекувајќи ја облеката, значи на себе, вие доаѓате со поголема концентрација на полен. Сега, пошто зборуваме за концентрација на полен, сакам да одадам еден почит на еден од најголемите светски алерголози, кој што на жалост во април почина оваа година на 109 години, господинот Фредман, кој што е одговорен и првиот човек кој што почна да брои поленски зрна во воздухот и да одредува нивната концентрација и ја покажа важноста на концентрацијата во поленот. Така да него го сметаат за дедо на алергологијата, бидејќи до последниот момент беше активен алерголог. Така, добро е да се споменат таквите личности. Да, веќе споменавте кои се начините за ублажување. Факт е дека не постои лека за алергијата, не можеме да ја излекуваме, но еве дали постои некоја надеж со текот на животот да се изгуби алергијата. Постојат ли такви примери? Вака сега, алергијата на полен нема да се изгуби. Како старееме, ние старее јачината на имунолошкиот одговор, бидејќи алергијата е еден несоодветен, појачен имунолошки одговор на материи кои што обично не се штетни за човек. И со годините, значи, симптомите на алергијата ќе се намалат во интензитет, но секако нема да се изгубат комплетно. Проблемот е и често пати пациентите тука губат време, бидејќи они викаат имав пред 2 години појаки симптоми, па после година-две немам симптоми, проблемот е што зависно каква ни е заполените кога збориме годината. Значи, ако имаме влажен пролет, како што е сега ова минатава недела, тогаш со дождот се поленот симнува на земјата и останува тамо, додека и ако е облачно, нормално помоце сонце, но ако сега еве оваа недела и наредната ќе биде со многу сонце, ќе биде сува, ако на тоа се додаде и ветер, тогаш проблемите ќе бидат и појаки. Това е и проблемот со тоа што пациентите на известен период се збунети и не можат да поверуваат дека тоа навистина е алергија, затоа што им варира интензитетот и време траењето на самите симптоми кои што ги имаат. Друга работа, ние имаме проблем со глобалното затоплување климатско, заради тоа што порано се знаеше дека ако живеете на север, поленската алергија ќе трае значи пролета и рано лето, додека сега еве во јужните делови се продолжи времето на пролета, се продолжи и летото и може да се случи да многу долг период, значи ние имаме поленска алергија. Значи и затоа се изненадени како демек јас имав само проблеми на пролет и алергисен сум на трева, а сега истите симптоми ги имам и во септември и октомври. Точно тоа е причина што сега тревата може да цвета и неколку пати и да баш поради тоа што летото е продолжено, значи може да се продолжат и симптомите на сезонската алергија, да не кажам да бидат и во тек на цела година ако живеете негде на југ.
И тоа се некои од основните проблеми кои што ние ги имаме и уште повеќе ќе ги имаме понатаму. Колку пролетната алергија може да биде страшна, така ќе се изразам, еве можеби голем број од гледачите што не гледаат во моментов или некои од гледачите, можеби прв пат оваа сезона се соочуваат со алергија, па еве да им појасниме дали може да влијае на по здравјето некако поризично, дали постои такво нешто? Така сега, значи симптоматологијата варира, значи зависно нели кој орган е запатен, дали горни дишни патишта или долни дишни патишта. Ако се горните дишни патишта, тоа значи носот, синусите, грлото, горните дишни патишта, тогаш симптомите од течење на нос, па да кажеме, солзење, чешање, зацрвенување, чешање на ушите, грлото, кашлање еднословно, но како што бидејќи поленските зрна се многу мали, максимално до 200 микрони, имаат голема можност да продрат многу длабоко во белите дробови, па и вие во една висока концентрација на полен надвор, дури да немате астма, која што се јавува кај 1/4 на луѓе кои што имаат значи алергиски ринит, значи воспаление на носот, кој е врзано со алергија, може да добиете и гушење. Значи проблемот е во повеќе за оние кои што имаат астма и тука можат да бидат посериозни симптомите, но многу е тешко на некој кој што има алергиски ринит да му кажете дека проблем е само ако има астма. Значи животот на некој кој што има алергиски ринит е нарушен. Значи, заради тоа што омекива, ги чеша носот, постојано тече носот, значи не можат нормално да функционираат, па затоа и не е ни чудо што толку чини алергија. Значи, не знам дали имате некои податоци, колку знаете, колку навистина ја чини, еве да кажам, Америка, третманот на една алергија. 6,4 билиони значи долари е цената на чинење на медицински услуги и лекови кои што се поврзани со алергијата. Значи оддалече од полен, освен ако имате тешка астма и се испровоцира некој многу тежок напад, вие нема да заврши тоа со смртоносен значи исход, но секако може да биде комплетно нарушен животот, да имате и главоболка, да имате несоница и сето тоа се врти во еден круг и на жалост се поинтензивни стануваат симптомите ако ништо не се прецени. Така. За крај да го заокружиме разговоров и вие на самиот почеток споменавте дека алергијата веќе некако како да станува нормална на целата популација. Јас од лични примери ќе споменам дека познавам многу луѓе чии што деца имаат алергии, се почесто некако како децата да пројавуваат симптоми на алергии, поточно на пролетни алергии. Па дали ова е некој показател за тоа дека се шири алергијата и дека ќе стане нормална појава? Не, она е веќе нормална појава. Значи, секој четврти жител на земјава да има алергија, значи тогаш ја тоа и кажувам, она е поголема пандемија од она што во моментов е ковидот. Но бидејќи е многу малце бар поленската алергија животна загрозувачка, значи да дава сериозни компликации, помалце се зборува за нес. Точно и ви кажав, заради таа значи фреквенција и сите фактори што не се и повисокото загадување, значи повисокото ниво на јаглероден диоксид, кое дава да растенијата создаваат повеќе полен, ние ќе имаме се поголеми концентрации, генетски ќе бидеме се почесто заради тоа што малте не секој ќе има алергија експонирани нас, значи можност да нашите деца и поколенија имаат се почесто алергија, глобалното затоплување и климатските промени исто така се одговорни, затоа во моментов Алјаска има најголем ризик за алергија зболемен затоа што климатските овие промени се најинтензивни таму.
Така да алергијата е сериозен проблем и уште еден проблем е што ние не можеме дефинитивно да ја решиме. Значи, ние може да дадеме симптоматска терапија, таа која ги облажува симптомите, и со помош на имунотерапија, давањето на тие вакцини, да направиме да пациентот стане толерантен на одреден временски период на алергенот на кој што е алергичен. Меѓутоа, малце да не биде све црно во овој период, да завршам со нешто позитивно. Се смета дека порано века тие што имаат луѓе алергија се попаметни. Тоа не успеав да го медицински најдам дека е така, но оно што има студии се показаа дека луѓето кои што имаат поленски алергии живеат подолго. Интересно е што има факти дека се докажа дека тие имаат миокардијален инфаркт негде за 25% помоца, церебрален инсулт некаде за 15%, а дури и намалена смртност од најчестите етиолошки фактори до 50%, што е многу интересно. Има оправдание зашто е така, заради присуство на еден тип на клетки на повисоко ниво, тие помошнички лимфоцити, те хелпер клетки двојка, кои што кога се високи, кај луѓето со алергија се покачани, тогаш тие што се единица такви клетки се пониски, а тие се пак причинители кога се наоѓаат почесто за еден срцев удар. Значи, сепак има позитивно, не е се црно со алергиите. Така, ете, добро е што го завршивме ова позитивно, да не влееме само страв, туку ете и малце позитивна мисла за оние со кои што се соочуваат со овој проблем. Ви благодарам многу за сите совети, за се ова што го споделивте на Алфа. Тоа беше разговорот со специјалист по пулмологија, доктор Камелија Бушлетик. Ја ви благодарам многу за соработката која што имаме и секако се гледаме и слушаме за со нова тема. Така и во подобри времиња.